И здраво на сите луѓе, еве, јас сум Тодоровски Шейк и еве не во новото видео. Играме малце GTA да помагаме на играчи. И ајде да почнеме. Еве, и чест бара помош, одиме до него. Средено е со него. Ама еве, да видам. Еве, поздрав за Антонио Трајков. Ово Луцио е казнет од преска. Еве, уште еден поздрав до Антонио Трајков. Ќе се видиш во видеото ако ги гледаш видеата. Иначе како што гледате, ласа пада сум. Рапаме ЛСП со Хитман, завршив, бидејќи таму рапато се зголеми и веќе не сум потребен. Одам таму каде што рапато е поставо и се обидуваме да дигнеме рапа. Сега ЛСП во моментот е едно од најаките организации на серверот у рапа. Има стварно многу рапа. Кој сака да рапа, нека оди ЛСПД или форум, нека се пријави. Иначе, не знам кој го гледал влогот, кој не го гледал. Имаше многу подршка на тој клип. За да продолжам, ви побарав 50 лайки, тие и 50 лайка сега ги има. И ќе снимаме ново видео. Но кога ќе се вратам од екскурзија, затоа што во вторник тргам на екскурзија, а деновио сум зафатен бидејќи во четврток ми е роден ден, така да не можам да го снимам тоа видео, т.е. да влогам може би на екскурзија, влогам таму ќе видам цел дена, па ќе видиме што ќе успеам да направам, ако не ќе има ново видео со влог и се надевам на подршка, иначе благодарам на огромната подршка на претходното видео. Сакам да ги поздравам админите. Дипер. Со Дипер се смиривме, иначе сега живееме со него и порано живеевме, ама нешто се спречкавме, нема врска. Сега живееме, многу рапаме заедно. Поздрав до него, поздрав и до Стефан Барселона, Мике Лунчини, поздрав и до Джон Корлеоне, еве и до гейммастерите, ако ги има, еве го има Марио Табу, поздрав голем и до него. Да видиме. Еој, чит ли е, ево, чите. Еве, дава банќе добие, само коите. Еве, 47, чит, ете го. Доби дава бан. Поздрав и до лидерите. Лидери во моментов Едвард Кларенсон, Вилјам Дасе, Девајн и Дипер и Мике се лидери, ама нив ги поздрави. Еве друг пријавува за чит. Рекон Евен, најверојатно има чит. Да видиме. Не знам, деца, шо ви е проблема што играте со чит. Ама, тоа ќе се снајдеме. За скоро време ќе не можете со никаков чит да се пуштите. Ги решаваме во моментов, т.е. Хеа Тимот ги решава сите програми. Т.е. проблеми на серверот со маркери. Исто така и со товарање. Има некои проблеми, но за најбар строк ќе се реши. Иначе овој го следам, ево, нема чит кога што гледам. Иначе имаше и неколку негативни коментари што се однесува до влогот.
Не смееш да тунираш. Е, ова е моят имот. Не е лош. Дойдеме да видиме Дипер што работи. Е, нещо ръпат. Ајде да видиме зашто бара Антонио Трајков. Го поздрав него преска. Иначе кога ставате на форум нешто, ставете повеќе слики, што е можно повеќе од со една слика, тешко е да се примети дали е заказно или не е заказно, освен ако е нешто на чатот мага или таква работа. Да видиме Рекон 130, што се дешава. Ајде да видиме. Оп, попука. Оп, е, гледаш. Значи овој ми се чини дека е чит. Ете како што видовте, не му се троши хпа. ПС, да видиме. Мислам дека беше чит. Значи, мислам дека беше. Мислам дека беше да чит. Се работеше за чит. Ама не знаме админ четворка ќе видиме што дали ќе обанира. Не знам што ќе биде. Фрла оружје на земја, зема оружје. 130 преска, не му ги прегледам. Куршумите, ляле, како сега 196. Не знам што да правам, дали да го пријавам за бан. Е, пишете вие во коментари што мислите дали е чит. Како и да е, нема кај да бега, ако е чит ќе биде баниран. Ќе се консултираме со повисоките админи 6+ и ќе видиме дали ќе биде баниран или нема да биде, ама сепак вие во коментари ставате дали е чит или не. Иначе, како што ви кажав, четврток ми е роден ден, полнам 18 години. А, исто така тргам на екскурсија, така да овие две недели ќе нема да ставам никакво видео наот. Сакам да ја поздравам тука, некаде го завршувам ова видео. Ако ви се допадна ова видео, можете да ставите лайк, да го шарнете, исто така ставите коментари. И ако немате стајано subscribe, ако сакате ставете,
И тоа е тоа. Поздрав и се најдобро до наредното видео.